Najavljujem tri industrijski oblasti, ne zoni. Tri industrijski oblasti. Првата индустријска област е разграничена со патниот правец кон Радовиш, транзитниот пат и патот кон Давиле, целиот коридор кон Просеникова и Добрејци. Овде имаме 7 детални урбанистички планови донесени за зона стопанство. Втората индустријска област е десната страна од патот кон Давиле, транзитниот пат се до Куклиш. Овде имаме 5 детални урбанистички планови веќе донесени. Третата индустријска област е областа која што ги допира катастарските општини во селата. Село Сачево, село Куклиш, Сидовица и село Муртино. Струмица знае дека добитна комбинација за неа е бројот 42. Заокружете го овој број и за кандидатот за градоначалник Зоран Заев и за советничката листа на Сојузот за иднината.